A háború miatt. Войната и мирот исто така стана дел од оваа кампања. Според наше мислење, јасно е дека сме на страната што гарантира мир и безбедност. Ги гледаме нашите противници како опасни. Гласете за оние кои се способни да гарантираат мир и безбедност. Унгарија треба да го одбере патот на Европа, не на истокот. Пораката е многу посилна од опозицијските критики кон владеачката партија која е близка до Русија. Фидесовата пропагандна машинерија е многу поефикасна од способноста на опозицијата да дојде до избирачите.